Како што споменавме од почетокот на емисијата, денеска е светски ден на радиото, па по тој повод колегата до мене е тука, па Димитар, ти благодараме што издвои време и што почека, нели малку почекавме да бидеш тука. Фала ти. Фала ти на поканата, Стефан, секогаш чест и задоволство да се биде во Алфа телевизија. Ја до душа Алфа уште си ја осеќам како матична телевизија. Знаеш, онако не идеш 3 години на матичен лекар, ама пак ти е матичен лекар. Матичен. Така што баш ми е драго што ме викна и што можеме да поразговараме на ваква тема, бидејќи радиото е се уште еден од интересните медиуми. Да, највлијателните медиуми дефинитивно. Кога беше светски ден на телевизијата, ние направивме па да не кажам фора, на момент да снимиме како се подготвуваме за телевизија од тој стил. И сега, ако некој знае радио и телевизија, тоа си ти повеќе од 10 години и можеш да си направиш една споредба. Па еве да почнеме со прашање како поминува еден ден во радио. Никако. Не поминува. Не, ден во радио, за разлика од телевизија, е многу поразличен од проста причина што сите ние водителките се разубавуваме за да би излеземе на телевизија, па нели машки се шминкаат, ставаат пудри, се дотеруваат, ете вака ти секој сабајле мора да си скоцкан. За разлика од водителите на радио, кои што може да додат како што сакаат, бидејќи никој не те гледа. Има едни трендови кои што сега се пратат во светот и најчесто се поврзува радиото со телевизијата, односно радио емисиите знаат да додат и на телевизија или па да додат на онлайн стриминг, но генерално радиото како медиум дозволува да во принцип физичкиот изглед ти е тотално небитен. Многу е поважно она што ќе го кажеш, многу е поважно она како ќе го кажеш и многу е поважно начинот на кој што ќе ги интерпретираш работите, од проста причина што во радиото единствено што прават луѓето е да те слушаат. Значи не може да се вадиш на шарм, на гестикулација, на невербална комуникација, туку мора да имаш јасна мисла, мора да знаеш точно што сакаш да кажеш и како ќе го кажеш. Радиото, еден мој ден во радио, генерално поминува, започнува во 13 часот и 30 минути, затоа што мојата емисија на Сити Радио од 14 часот. Доаѓа малку порано, се подготвувам за тоа да видам што во текот на денот се... Како се подготвуваш? Па не се подготвувам, да видам искрен, рутината си го прави своето и едноставно после толку време, јас скоро 10 години сум на радио, не ми треба нешто многу време посебно да се подготвам. Одам, ги читам информациите и новостите од кај нас и од светот и од тоа си правам сопствена анализа преку која што си го кажам сопственото мислење. Таков ми е форматот на емисијата ми сика кажи да во 2, имам 120 минути на радио во кој што музика преплетена со информации и еден мој личен печат за како стојат работите за многу брзо да поминат тие 120 минути. Кажи ми да направиме на споредба, еве, кои се позитивните страни со споредбата од телевизија и радио, позитивните и негативните, еве, шминката и фризурата што не треба да ја средиш и се облечеш, дефинитивно е позитивна страна. Па дефинитивно е позитивно од проста причина што не влие, што не зависи од тебе. Значи тука ти си имаш шминкерка, си имаш фризер кој што те дотеруваат, си одиш, си бираш гардероба, што да си облечеш, како да си облечеш, ти доаѓаш на емисија и твоето е само сршта на програмата. Во радиото си сам на себе, заради тоа што ние за жал сме општество во кое што не можеме да се поистоветуваме со светските радија, каде што комплетно екипа ја подготвува емисијата, туку овде си сам свој мајстор и мора да си подготвен. И единствената работа е што, за разлика од телевизија, во радио не можеш да заглавиш со мислата. Зашто ако заглавиш, немаш простор да заглавиш. Не знаеш кој нема кој да те извади. Значи мора сам да се извадиш, а во телевизија е малку поразлично, но убавината на радиото е тоа што не се замараш за тоа како си изгледал. Да. Ме интересира сега, ќе се согласиш со мене дека телевизичната работа, да работиш во телевизија многу стресно. Што е постресно кажи ми ти? Стресно. Оди работи ти на фабрика 8 сати да ти влезе конец у рака. Сакаш да кажеш дека телевизија воопшто не е стресно. Сакам да ти кажам дека имаме најблагородната професија на светот заради тоа што за кратко време ти си 2 сати на телевизија, после си одиш дома и цел ден го имаш. Да, но ако се обрукаш во кафич или ако се обрукаш во телевизија, цел живот ќе те трае. А во кафич ќе те видат пример десетина луѓе, ќе помине муабетот. А во телевизија може да остане цел живот. Може, ако си во Америка. Овде секој е чудо за 3 дена, бе, брат. После тоа никој не те ни збори, после година дена, чекај, кој беше ти? Шо, ти беше оној со кафоите. Нема врска, мислам, да не се лажеме, имаме лесна работа. Заради тоа што
дарбата што имам, бидејќи не секој може да работи во медиум, дарбата што имаме ни дава за право да имаме улеснителни околности и да не мора како цела екипа што имаш ти тука да дремат 8 сати на програма и на емисии, ти си доаѓаш за 2 сати ја завршуваш работата, си одиш дома и после се правиш што се сакаш. 4 сати, молим те, сега тука 4 сати, 6:30, 10:30. Знаеш како? Многу лесна работа имаме, освен вие утринците. Мене да ми ставиш прст на чело, дали ја би станувал во 6:30 да доаѓам на програма. 4:38, да не покажувам сега. Стефан, 4:38. секоја чест. И Робин Шарма го се зна. Значи види, јас си велам, ние пекарите и голубите, али пак кога ќе си ја завршиш работата во 12 часот, цел ден го имаш. да. Така е. Подготвивме еден прилог и продолжиме со разговорот, предлагам да го видиме сега. Нашата колешка, односно, па и наша колешка ќе ја кажам сигурно. Бела беше во едно национално радио, да видиме ете како одблиску се поминува еден ден во радио, па да искоментираме со Димитар малку поопширно. Ајде. Радиото е магија. Радиото е најприсутниот масовен медиум во светот, докој благодарение на едноставната технологија има пристап 95% од светската популација, вклучувајќи ги оддалечените и маргинализирани општествени заедници. Според податоците на Меѓународната телекомуникацијска унија, радио поседуваат повеќе од 75% од светските домаќинства. Денеска е Светски ден на радиото. По тој повод бевме гости во едно од најстарите, најкултните и најавтентични радија кај нас. Фреквенција која само ја слушате, а ние оттаму ви носиме и слика. Македонско радио, Радио 2. Годинава Македонското радио, Радио 2 се приклучува како и секоја година на одбележувањето на Светскиот ден на радиото, почитувајќи го мотото на УНЕСКО, кое годинава е да ги почитуваме разликите и разновидноста, и затоа направивме по повод Светскиот ден на радиото повеќе прилози во кои сакаме да истакнеме дека таа различност што постои помеѓу нас луѓето не треба да не разединува, туку напротив, да не зближува, да не спојува, особено што ние живееме во едно мултикултурно и мултиетничко општество. И сметам дека од тој аспект радиото е најсилен медиум кој успева, особено преку музиката и гласот, да ги обедини сите слушатели, без оглед на нивната етничка, национална, културна припадност. И возрастна припадност, секако, да, велат радиото е музичка волшебна кутија што ја слушаат од 7 до 77. Како гостинка дојдена од телевизија, ги набројувавме различностите и сличностите на обата медиуми. Едногласно се согласивме. Телевизијата е слика, радиото е имагинација. Тоа е нешто како споредбата помеѓу филм и книга. Пред точно 120 години во американскиот град Питсбург започна со работа првата радиостаница. Сега можеш да замислиш, 120 години поминаа како радиото како медиум растеше, се развиваше, созреваше и мора да се согласиме дека радиото денеска е главен и неизбежен електронски медиум, составен дел од нашето секојдневие. Се започна таа работа преку кратки бранови, долги бранова и FM стерео. Денеска радиосигналот можете да го слушате насекаде, преку интернет, преку мобилни телефони, преку телевизија, преку сателит, преку сите современи модерни апликации и програми. Така да радиото е едноставно и достапно до секаде. Би сакал да истакнам резултати од едно истражување кое го направија Евробарометар на минатата година, истражување кое покаже дека европјани во таа анкета што беше направена во однос на сите медиуми се уште најмногу му веруваат токму на радиото. Сега за мене радиото е медиум кој ви озможува да направите да ви предизвикува една имагинација, да замислите што е тоа што, како изгледа водителот, кој ви пренесува некоја информација, си создавате во себе слика преку гласот, како изгледа настанот, што се случило таму. Радиото ви е медиум кој на најбрз и наједноставен начин едноставно ви го носи целиот свет на дланка. Најстариот електронски медиум не предизвикува зависност, како интернетот. Не ве врзува со време, вие можете слободно и опуштено да слушате радио додека се возите, додека сте на работното место, дома додека готвите, или едноставно можете да си заспиете со радиото. Глас, музика и слушател. Ова се алатките без кои не би постојало радиото. Што вели Мирчевски? Како функционира едно радио? Тоа е музиката
говорот. Значи, радиото е таа волшебна кутија која преку музиката успеа да ги обедини, како што кажавте, сите генерации, сите припадници на различни етнички, културни, национални заедници и говорот кој исто така преку информациите, брзи, динамични, ја задржува таа динамика и овозможува слушателот благовремено да биде информиран за сите настани. Сега, на радиото последниве години е многу битна таа поврзаност со интернетот, таа поврзаност со оние модерни, пред малку што ги кажавме, апликации и други технички уреди кои овозможуваат радиото на еден побрз и поедноставен начин да биде пристапен во сите домови. Секако радиото е неизбежно да ја следи современата модерна технологија. Несебично ги споделија со нас и тајните на нивната професија. Јас ја спроведувам програмата во тој техничкиот дел и веќе 30 години сум вработен во македонска радиотелевизија и тоа представува едно моје задоволство да бидам член на една ваква екипа. Фактички лицетот е еден вид она, како се вика, пренос на музиката до слушателите. Значи целата програма иде суштина преку оваа миксета, со тоа што јас ги миксам сите тие одредени работи. Значи го вклучувам водителот, пуштам песни, разна комуникација со главна режија, бидејќи ние имаме и главна режија. И целата таа работа еден вид се склопува преку оваа миксета која што иде до завршниот потрошувач, тоа е слушателот. Додека снимавме во етерот на фреквенцијата 924, удеше емисијата Ритамот на денот со водителката Сузана Стефановска. Таа работи таму 30 години и вели дека ова не би го променила за ништо. За неа работата во радио е магија. Ја забележавме слеаната комуникација која што ја имаат помеѓу стаклото кое ги дели. Синхронизиран однос кој слушателот не може да го види, но го чувствува со енергијата која се пренесува со сигнал. 13 февруари од 2013 година е прогласен за Светски ден на радиото, на 36-та седница на Генералното собрание на УНЕСКО, и тоа на предлог на Шпанија. Радиото е личност која зборува, а не слуша, додека сите други слушаат. Ете, одлична репортажа на Бела. Кажи ми, погледнавме нешто, вака ли е? Зашо вака ме направи? Па јас сум, чекај, јас се криев со Како од летувањето сум дошол. Или од зимување. Да, не, од твојава пудра е, од пудрата му пудра доаѓа. користиш за Да тоа. видиме, да, ете, да, така му доаѓа. Кажи ми сега, дали е стварно вака во радио? Дали мене ми изгледа многу релаксирано? Релаксирано е, ти кажав. Знаеш како, брек има една изрека, правевме ние една кампања пред некоја година за радиото, што представува всушност радиото, бидејќи нели сега со трендовите се менуваат начините на комуникација и медиумите, има поважни, поневажни медиуми во изумирање и слично. Пишаните медиуми генерално веќе се изумрен медиум. Радиото е тук-там. Значи на апарати, исто како и телевизијата, нели популарни се генерално оние онлайн медиуми и социјалните мрежи. Во радиото, Брек вика, радиото е најсекси медиум. Заради тоа што имаш човек кој што не знаеш како изгледа, му го слушаш гласот, 90% од водителите на радио имаат радиофонични гласови кои што нели Сега го промени малку гласот сега во моментов. Не, ама ако сакаш можам да го променам, не е проблем. Идејата е дека имаш моќ да луѓето не те гледаат, а те слушаат и да им го креираш мислењето, односно да им влијаеш на тоа како да. Епа ние таква комуникација имаме со гледачите тука, да знаеш, да ни се јавуваат и коментираат и баш пред некој ден дојде една госпоѓа тука во студио, ќе поздравам, Слободанка се вика, буквално истото. Јас сум го доживеал овој момент, слушаш си, визуализираш и отпосле тоа се секогаш нормални луѓе, разбираш? Буквално. Немаме по три очи. Немате по три очи. Да, сакам да те прашам околу нели радиово повеќе од 10 години си. Дали радиото според тебе може да остане во наредните 10 години, спомена дека се дигитализира, едноставно одиме напред, да остане се уште медиум кој што ќе биде навика кај луѓето? Бидејќи во колите, извини, aux cord постои веќе, Bluetooth, знаеш, ќе си пуштиш музика и не ни пушташ радио. Абе, постои, ама знаеш како се ето тоа
има една класификација кај радиослушатели која што вели дека имаш активни и пасивни радиослушатели. Ти да влезеш сега во банка, да влезеш на бензинска пумпа, да влезеш во некој супермаркет, секогаш е пуштено радио и поголемиот дел од нас сме пасивни слушатели заради тоа што ти слушаш говор, слушаш некоја музика, ама од едно уво ти влага, од друго ти излага и некад ќе ти налета некоја информација која што ќе ја чуеш и ќе ти остане интересна. Јас мислам дека радиото е заштитено како ендемски вид, како поларна мечка и дека во наредниве 100 години нема да изумре од проста причина што радио можеш да слушаш било каде, за разлика од тоа што телевизија не можеш да гледаш било каде, затоа што кога возиш не можеш да гледаш телевизија. Мислам, така би требало да биде. Сега Па не знам, јас не гледам телевизија кога возам. Сега може имаш гледачи што те гледаат додека возат. Додека возат, види, има опција, ама да возиш со левата и со десната да гледаш, па и не е баш добро. Да, се слага. Втората работа е заради тоа што на радио секогаш ги слушаш песните кои што се актуелни, кои што се хитовски, кои што се тренд во светот. Иако ако ме прашаш мене лично за трендовите, се е отидено у неповрат, затоа што има многу изместени вредности и актуелните хитови кои што се денеска се песни од 2 тона. Од трета страна пак радиото е начин на комуникација, значи ние имаме рубрика во која што да речеме во моментот ги известуваме нашите слушатели каде е заглавен сообраќајот. Рубриката ни сика бидете нашите очи и ние на интересен начин гледаме да ги известиме нашите слушатели каде не треба да се движат, на малтене да им помогнеме за сите оние што се во своите возила да се тргнат или да не одат по таа траса за да едноставно стигнат побрзо и полесно на својата посакувана локација. Има многу бенефити и од таа причина мислам дека радиото за разлика од пишаниве медиуми ќе си останеше долги години. Ти зборуваш со љубов за радио, се чувствува дека си го сакаш. Кажи ми ти на мене. Па дојди види, еве ти кажам. Па бога ми, да, е официјална понуда, доаѓам. Кажи ми ти на мене колку ти не достига телевизијата. Еве сега имаш нов проект Машки свет. За оние што не знаат се уште гледачите, верувам дека нема такви. Станува збор за еден проект што е многу интересен и си јадеш луто секој ден со своите гости. Колку луто си знаеде човек? Многу луто си знаеде. Многу шолјата дома знае колку си знаеде луто. Види, телевизијата мене многу ме недостасува од една едноставна причина што мене телевизијата ми е матичен медиум. И јас почнав во телевизија, почнав во МТВ Бела кај што снимала прилог, само таму е радиото, од другата страна е телевизијата и своевремено учев од доајенот на македонската телевизија Блага Крстевски, една жива легенда од која што топло ти препорачувам во најмала рака да се запознаеш со него, да видиш за каков човек станува збор. На телевизија имав најразлични проекти, последен беше квизот кој што го терав овде во телевизија и правев една пауза, ми се роди дете, обврски, сплет на околности, сите работи и дојде еден момент каде што со мои блиски пријатели и соработници, тоа се дечките од синьори, решивме да направиме нешто за своја душа. И решивме да направиме концепт кој што се вика Машки свет, во кој што ќе имаме и едукација за мажите, што треба да носат, каде треба да носат, како треба да носат. Имавме дел каде што другарот Жарко Батич ги советуваше луѓето зошто треба да вежбаат и на кој начин тоа да го прават здраво. И оној најинтересен дел кој што нели оној момент се иджиски кај што сите умираат, а македонецот снима со телефонот, највеќе упали кај луѓето. Па секогаш пали сеирот. Тоа е ќе го јадеш каде што викам по еден гостин, имам 10 прашања, 10 ајвари со градација од најблаг кон најљут и си јадеме. Лошата работа е што јас снимам 3 емисии во ден. Сериозно? Да, и треба да јадам од ајварите во секоја емисија. После секоја емисија ја обавезно сум на сум болен и сум со како се вика оние карбомедикус. Се разбравме. Ама интересен е концептот. Дознавам работи за гостите кои што не сум ги знаел до сега. И друга работа е тоа што ги гледам во една неприродна средина, бидејќи да речем имам гости кои што воопшто не јадат људ. И имаш ова. Ајде. Кое беше прашањето сега? Ама интересно е. Да, гледавме со Талат, гледав и со сите други останати гости. 3 пати, значи ти од денот човек, јадеш ли луто прво? Па не многу. Не многу, еве јас например. Ама одјадов ајвар да ти кажам и сезонава не пробав ајвар освен во емисијата. Значи браво, Димитар, кажи ми сега на каков еве одзив добивате ли коментари позитивни, народов дали сака да го гледа тоа, бидејќи тоа шоу е, ако не се лажам, многу популарно во Америка. Па концептот. Така е. Да, со тоа што ние гледавме да го види.
ние не можеме да измислиме Нормално топла е вода. тоа, така е. Од друга страна, Hot Ones сите го знаат како концепт во кој што се вика познати личности во Америка, како Кевин Харт, Да. Двейн Џонсон и компанија, за кои што ние овде реално можеме само да сонуваме. Ни да сонуваме. Третата работа е тоа што таму е концептот да се јадат сосови кои што се вештачки направени во фабрика. Односно се направени сосови според љутина која што не е на природна база. Ние, бидејќи решивме сами да правиме ајвари, да сме малку хемичари, користиме исклучиво природни состојки, а тоа се пиперките. Кој ги прави сајварите? Знаеш ти да замешаш во... Јас не ги правам, да ги ама правиш? еднаш учествував во процесот и ги зезнав и после тоа тој ајвар не се Да. јадеше зашто беше екстремно љут и онака на Сковил скалата беше веќе 2 милиона и 100, а нас најљутиот е 1.470.000. Така што од тој очи штипат. Така буквално да ти кажам. И решивме да направиме комбинација, малку истражуваа луѓето кои што заедно го правиме шоуто, тоа се Крис и Ненад, поздрав до нив. Истражуваа и сватија дека од пиперки може да се добие таа лутина. И концептот го направивме така да го направиме во Македонија шоуто со македонски производ, а тоа е репрезент од ајварот. Ајварот. И на тој начин решивме да направиме едно такво шоу. Ни пишуваа многу. Бледа копија сте, не знам, Hot Ones за сиромашни, од AliExpress, вакви такви, што и тоа е добро, заради тоа што реално луѓето седнале, те гледале и во најмала рака што му ставиле коментар, нас ни значи нивното Така е. мислење. Имаше многу коментари за тоа кои сакаат да видат во следна епизода. Ние во моментов снимаме втора сезона и ќе им кажам само на гледачите дека ќе биде уште поинтересно заради тоа што ги послушавме нивните мислења, поканивме многу од луѓето кои што сакаат да ги видат и мислам дека ќе има прашања и одговори кои што ќе бидат интересни за сите. Точно, убава промоција на твојот нов проект. Сега сакам да те прашам, пак ќе се надоврзам некако со целата тема денеска. Станува збор за YouTube емисија. Да. Дали сметаш дека во моментов е подобро да имаш една YouTube емисија отколку да биде телевизиски проект? Ние у моментот сме дошле во таква ситуација да не сме нашле интерес на некој начин од телевизиите и сме почнале да го правиме нешто на своја рака за свој кејф. Заради тоа што јас после толку години во телевизија не се нафаќам да правам се. Пошто зашто и да го правам само колку за да го правам. Заради тоа што работам во радио, имам маркетинг агенција и реално не сум дојден да ми зависи екзистенцијата од тоа дали ќе се појавам на телевизија или не. А од друга страна па сакав да правам нешто за кое што сметам дека пак си како на телевизија. Па знаеш како камерите се вика, пред тебе. како дрога ти е. Тука имам само да го прочитам прашањето. Баш околу ова, значи стануваш зависен од телевизија еднаш Апсолутно. кога ќе се појавиш. Точно ли е тоа? Ти влага во вени и после не тоа излага. нема назад. Ете ти. Ама добрата работа е тоа што имаш благородна мисија. Значи ти слушаш гледачи секој ден ти се јавуваат, го слушаш нивното мислење. Ги едуцирате за теми како што беше Анастасија со докторкава претходно. Значи имате можност да едуцирате, да креирате мислење и да ширите позитивна мисла на крајот од денот, за која што можеме само да бараме со Боринче во држава заради тоа што на толку работи, политики и се она што се случува, најмалку што имаме е позитивна мисла. И затоа тука е вашата мисија многу важна. Дефинитивно сметам дека телевизијата и како медиум треба да биде Така е. првичната мисла позитива. Добро, уште една тема која што сакам да разговарам со тебе околу татковството. Години и пол си веќе татко, сега знам дека на почетокот ти прашуваат прашања од типот на дали си подготвен. Сега ти кажи ми после години и пол дали си подготвен, затоа што тек сега ти следи она што е. Знаеш како, Стефан? Татковството е една благородна мисија, која што да дефинирам за тоа дека колку и да се подготвуваш, колку книги да читаш, што и да правиш и да слушаш луѓе, никогаш нема да си подготвен, заради тоа што прво се зависи од детето. Фала му на Бога, ние имаме едно такво темпераментно дете, кое што секој ден сака се да учи, сака се да пипне, сака да скока од сегде, сака се да прави. И од друга страна можеби е напорно, ама ти дава смирение, затоа што кога ќе си отидеш дома и кога ќе се подружиш со тоа дете, сваќаш дека ништо друго на светот не е битно, освен тоа дете кое што го имаш дома. На почетокот јас мислев дека сум подготвен, затоа што имам и другари кои што се малку постари и имаат деца и го поминале тоа. Меѓутоа, сваќаш дека се додека не осетиш на сопствена кожа,
Џабе ти е шо и да гледаш на YouTube, Не ми е туторијали. рано, знам у кој контекст сакаш да го Почекај си, кажеш, почекај ќе си. си почекам, да. Со Сара работите јавна професија која што си нели си бара целосна посветеност, сигурно не ти е како кога си имал 22 години, еве јас знам како ми е супер ми е, ќе се облечам, ќе се нашминкам и еве на телевизија сум. Кажи ми сега, можете ли исто темпо да го движите со Сара и да бидете секако посветени 100% на детето? Па види, се трудиме. 100% не можеш да бидеш посветен секогаш заради тоа што не зависи се од тебе, туку зависи од други фактори во општеството и во твоето обкружување. Меѓутоа ние се трудиме, воведуваме смени, кој ќе го чува детето од кога до кога, па тука се организираме на 300 начини, бидејќи ни мојата, ни на Сара професијата не дозволуваат изговори, не дозволуваат Јавна професија, за тоа кажам. Па не е само јавна професија, туку едноставно има милион јавни професии, па луѓето може да земат болување и да си свиркаат. Нашата професија е благородна, но и неблагодарна. Во смисла на тоа дека не можеш да кажеш сега ќе правам пауза 2 години и си свиркам, па после тоа ќе си се вратам и сите ќе ме чекаат со отворени раце. Посебно ние мажите вака кога ќе си пуштиме малку стомак, не може. фала ти, бе, не може. Стефан. Јас си кажам. А дуксер облеков. Значи јас облеков бела, ама се гледа тоа е. Значи жениве кога ќе се затруднат 9 месеци боловање ќе си земат и не има проблем, ама ние мораме да работиме, така е. Да, Димитар, како за крај еве што според тебе во Македонија е потребно кога станува збор за радио, телевизии, дали мислиш дека имаме доволно забавна програма? Мислам, знам што ќе кажеш, ама да те прашам. Не бе, забавна програма ние имаме во изобилство. Во изобилство? Само што, мислам дека таа забавна програма нема добри вредности. Инаку, генерално, знаеш, поголемиот дел од газдиве во телевизиите, во радијата е малку поразлично заради тоа што ние имаме одврзани раце и никој не ни кажува тоа ќе правите, вака ќе правите, така ќе правите. Имаме, сите сме си уредници на собствените емисии, имаме слобода да правиме буквално што сакаме, нормално во рамките на границите на радиоетерот. Во телевизија е малку проблем заради тоа што и кај собствениците и кај уредниците ја сакаат онаа македонска теорија лежи лебу да те јадам, односно ако може да прават нешто кое што ќе дојде од надвор и само они ќе стиснат плей во реализација и нема да се замараат, а тоа нема да кошта како што е едно македонско шоу, на тој начин сакаат да си ја протнат програмата и најверојатно затоа телевизијата денеска ги плаќа пеналите, бидејќи во изминатите 10 години ние освен оние српски шоуа со познатите реално они се балкански ѕвезди, тоа не се вредности кои што јас сакам да ги пропагирам и музика која што сакам да ја слушам, но ете се сервира редовно на народот и за таа цел народот. Они се трудат едноставно си ги си пласираат. голтак недлите. Да, и си ги пласираат и знаат како да ги издигнат своите Но звезди. тоа е цела психологија. И тоа е на малку покомплексна тема во која што можеме дутра да зборуваме и да знае дека за ова ќе збориме, ќе ти кажав неа викај докторкава. Да се истераме 2 сати. Да, ќе зборевме ние за состојбата во македонските медиуми, но јас само би сакал да порачам на сите оние кои што можат да влијаат дека македонското е сепак македонско. И проблемот и со македонската музика, проблемот и со македонскиот телевизиски етер е само поради фактот што се пласираат странски вредности. И оди во една соседна Грција, за Србија да не зборам, за Бугарија да не зборам, еве и за Албанија и за Косово дури веќе. Секој си го штити своето и секој си го пропагира своето. Најголемиот проблем што го имаат македонските музичари денеска е тоа што викаат и да направам песна и да направам спот за кого да ги направам, бидејќи немаат каде да ги пласираат, нема музички емисии, нема забавни емисии, се е сведено на политика, на информативни дебати, на кој што како кажал и мислам дека ако продолжат телевизиите во оваа насока, дефинитивно телевизијата ќе биде во изумирање. Јас искрено се надевам дека овие работи ќе се сменат. Секоја чест за Алфа телевизија. Баш сега во джинглот видов дека имате една емисија во недела. Две нови, да, музички емисии, една за народна, една за забавна музика, да. Значи вие сте Дон Кихот во македонскиот телевизиски етер. Ние ќе го смениме. Да, Димитар, фала ти што одвои време, да не ми се лутат од режија, да најавиме нешто што следува. Фала ти што одвои време за радио, за себе, за што да те прашав, што одговори. Можеш политичар да бидеш искрен. Нема потреба. Имаш Нема потреба. предиспозиции. Има толку многу што сакаат да се политичари у држава, така што
Со среќа нека мислат, јас повеќе сакам удри бригу на веселје и малку на забава да свртиме. Фала ти многу за поканата. Искрено уживав во муабетот, ти посакувам успешна кариера бидејќи си млад полетен водител за кој што Македонија допрва треба да чуе. Фала ти, Димитар, и ти си човек што дефинитивно треба да се... Ајде, одјави, ајде, си изпофалиме меѓу себе. Драги гледачи, да, тука, фала ве дечки. Музика малку, да се вратиме со Анастасија, да се пофалиме со Анастасија, таман работа, така да доживаме во музика малку.